Функционерите си добиле гратис лет и влезници за натпреварот против Италија во Палермо, иако тврдеа дека сѐ платиле сами, сепак вистината е друга. Досега никаков доказ дека барем платила во хотел, објави Фатиме Фетај, но и тој е проблематичен. Во објавената уплатница стои дека поранешната специјална обвинителка на сметката на туристичката агенција Гуливер уплатила 24.000 денари на 28 ноември, денот кога замина во Порто со чартерот на Федерацијата, а шест дена по патувањето во Палермо. Фетај се правда дека платила во рок од на туристичката агенција, а реши да ги нападне оние кои не платиле за аранжманите, а биле на функции. Уплатниците кои ги приложи во текот на вчерашниот ден се за уплати по претходно издадени фактури и уплатите се извршени во рамки на рокот даден со фактурите. Впрочем, за разлика од другите функционери кои патувале порано на вакви натпревари, а кои патуваа и за Палермо, доставив доказ за уплатата. Во друштво на Фетај во Палермо беше и министерот за правда Никола Тупанчевски, кој кажа дека самиот си го платил својот аранжман, но не приложи никаква уплатница, иако најавен, министерот за правда реши да го откаже присуството на конференцијата на Македонското здружение на млади правници, каде беше најавено негово обраќање. Македонското здружение на млади правници проследува информација дека професорот доктор Никола Тупанчевски, министер за правда, нема да земе учество на денешната конференција. Со Фатиме Фетај во Порто, како и во Палермо, и првиот човек на Основниот суд во Кавадарци Лазар Нанев, кој е делегат во Фудбалската федерација на Македонија. Тој не приложи никаква уплатница за своето патување и воопшто не одговори дали таму е на свој трошок или на трошок на федерацијата. Нанев до медиумите, меѓу кои Алфа, запрашан околу патувањето во Палермо, испрати само поетски одговор, без да одговори ништо. Живеј го животот и љубовта кон него. Патриотизмот кон сопствената нација Македонија и кон спортските успеси немаат граница ниту километри. Спортот и Македонија се сакаат со љубов, а не омраза. Респектот, мирот, бонтон се основните мотиви на просперитетот. Да победуваме и да се радуваме. Македонија се сака со љубов. Поздрав од Порто. По изјавата на Тупанчевски дека бил шокиран поради прозивањето од антикорупциска, реагираше и првата антикорупционерка Билјана Ивановска. Вели не ѝ било јасно зошто бил шокиран од барањето да каже дали сам си ги платил трошоците за патот во Палермо. Покрај министерот, Фетај и Нанев, во Палермо беа и Владо Бучковски, Рамиз Мерко и Никола Бакрачевски.